Da. A isto така, знаете, промената на знамето, децентрализацијата, поделбата на општините, мислам беше, тие се сите исто, штетни работи. Исто така, да. Територијалната поделба исто така беше направена наспроти желбите на македонскиот народ во крајен случај. Просто луѓето им беше забранувано додат да гласаат на референдумот кој беше против територијалната поделба. Значи, сето тоа се правеше против интересот на Македонија и на македонскиот народ. Во крајен случај и против обстојувањето на Македонија. Да, професорке, да, наведом, многу пати ова го поставувам прашањето, и мало дете да гледа на нас за да го врати филмот, ќе свати дека ова е смислено сценарио. Се ова што се случуваше со Македонија и со нашите отстапки е смислено сценарио, он надвор, но реализирано преку нашите продадени души. Тоа е очигледно. Но сега не загрижува фактот во последно време, ево веќе заимево, големите притисоци заимево. Ова недела ние од диаспората бевме бомбардирани со пробни балони. Знаете, минатите месеци ни се пласира, не знам колку сте запознаени, баш на ова радио ни се пласира како прекар, например, немало да биде промена на новото име, туку ќе било како прекар, па Република Македонија дека не било штетно, па ево сега минатата недела ни се пласира дека тоа ќе било само во дипломатската комуникација, уставот ќе го зачувале, па така натака, само замена на референцата. А вчера исто ни се случуваше, демеке Македонија е најдобро да биде како Швајцарија на Балканот и тоа овде на македонски радија. Значи, воскреснување на Ванчо Михаилистичката идеја и така натака, само пробни балони да ни даваат стресови и стресови. Сакам да слушнам, го имаме вашиот став, нон-стоп се врти на радио, вашиот јасен став, поточно и пообширно да ни кажете, професорке, кој е вашиот став? Дали, ево кажавте, било која додавка или придавка е промена на името? Да разчистиме за тоа, бидејќи многу се во дилеми. Некои убедуваат, а мора да направиме отстапка, како што кажувате вие во едно интервју на YouTube, па бидејќи некој тоа го пред тоа го направи, па сега ние морат. Па некој ако направил предасмо, не значи ние да го продолжиме тоа предасмо, треба да го спречиме, така? Или мора да или помали сне, не може тоа помали. Значи, ако е вистината, си е вистина. Треба да се спротиставиме да ја одбраниме вистината. Кој е вашиот став да не образложувам јас повеќе? Мислам, разбравте која е целта на прашање. Јас 20 години исти став брана. Мојот став не е промене. Дека не треба ни милиметар од уставното име. Фу нас не признала Соединетите Американски држави, една Русија, една Кина под уставното име, ние сега сами да се извршиме самоубиство, што не можам да го сватам. Значи, 20 години исти остав. Нема промена на уставното име. Дури, ние на референдумот на 8 септември 1991 година, кога ја прогласивме Македонија, од тој референдум стои дали се за независна Македонија. Значи, ние сме се изјаснили веќе македонскиот народ на референдум за независна Македонија. И нема ни горна, ни долна, ни јужна. Било која додавка на тоа име, јас мислам дека постепено ќе биде губење на македонскиот идентитет. Македонскиот народ повторно нула. Од еден стар народ со големи традиции, со голема историја, нашата историја ќе почне од тој момент кога ние ќе си го смениме името. Тоа е нешто страшно кое се прави сценарио. Јас дојдов до судир со некои наши наводни интелектуалци кои барат промена на името, кога беше за приемот во НАТО, исто така имав интервју. И јас кажав дека НАТО е асоциација која сега постои, а утре историски нема да постои, но Македонија и македонскиот народ треба да бидат вечни. Значи, во залог за да влеземе во НАТО, исто така имаше некои корејски новинари, тогаш ми прави интервју, дали... Значи, Македонија во залог да влезе во НАТО треба да го промени името. Јас кажав, бити, нити Европската унија, нити НАТО не треба да бидат причина за да се промени името на Република Македонија. Во компромисот кој сваќав, каков компромис? Грција како еден шовинистички некултурен сосед може да не нарекува како сака. Тоа е право на култура и на воспитание. Но, за целиот цивилизиран свет, ние сме со нашето име, со на кое јас самата сум се крстила и именувала. И тука нема промени.
И мислам дека колку и нашите политичари, ево го кажам како човек, како македонец, значи колку нашите политичари, овие кои се сега ова гарнитура на власт, се зборува со дипломатски речник, дека се расположени да менуваат име и така натаму, јас сметам дека ниту еден македонски политичар, оној кој се сака Македонија, не ќе се охрабри да го промени името на државата. Европската унија е во силна криза. Значи се тресе, Грција е исто така во силна криза. И што јас ќе добијам од тоа да влезам во Европската унија, во една асоциација која поддржува еден страшен шовинизм. И јас на повеќе пати тој го напишав дека наместо Балканот да се европеизира, благодарение на Грција, Европа се балканизира. Бидејќи Европа, Балканот го употребува и балканизацијата како еден погрден термин на подолби, на не знам, шовинизам, национализам. Е токму Европа, прифаќајќи ја таа грчка шовинистичка политика, буквално се балканизира. А јас сакам да влезам во Европска Европа, а не во балканизирана Европа. Е тоа е суштината, значи, на моето толкување и сметам дека би било погубно било што да се остат од уставното име. Нас повеќе половината земји во светот не признале под уставното име и сега ние треба на Руси, на Кина да кажеме не, тоа име не лажи, ние ќе се прекрстиме друго име. Мислам дека тоа е несериозно и дека тука треба да се стави дефинитивна точка. Јас веќе не би продолжила ни со преговори во Грција. Грција нека се ги решава на извините внатрешни проблеми. Да. Мислам дека тоа суштината. Проблемот е кај нашо секога се злопотребува ваков македонската гордост или еве љубовта кон Македонија која искажуваме веднаш ќе бидат платени некоја група од опозицијата па да го разочарува народот дека готови сме ние ако не влеземе во Европа мимо имена за Македонија и така натаму. Со цел свет живее без да е член на Европската унија. Мислам дека ние треба да си бараме алтернативни патишта и алтернативни пријателства и дека е некоја така цврсто фајкене за Европската унија, баш не е многу од корист. А и гледам некои од соседите кои влегоа во Европската унија, многу им се наложуваат работи кои не се во нивни интерес, а баш многу не им се подобри животот. Да. Тоа е суштината. Да. Професорке, за опозицијата јасни ни се ставовите и веќе ние имаме отрепното, што се вика народски кажано, не, јасно, но не потресуваат фактите што ево од владеачката страна, од власта, сеја што цело време има, веќе ево, по последниве две години сигнали така се даваат за попуштање и за убедување на јавноста. Се чувствува како да сакаат, како името да е дадено, а сакаат само да го протнат, не знаат. А најповеќе не протресе сега, баш точно и тоа, баш во тој ден што излезе, баш на празникот, кога беше прославата за 20 години независност, тогаш излезе таа информација на Викелис дека Груевски и Црвенковски имале заеднички став со географска одредница пред 3 години и само било работата како да го пуштат во народот, значи како да излезе. Значи тоа многу не потресе и уште повеќе не потресе што сите македонски медиуми пробаја да ја зацкрија таа информација што излегува од Викили што излезе, а е објави Дојче Веле. Значи, ретко обрнаја внимание и, значи, повтор пат и тоа не загрежи и ни даваат сомнежи страф. Може би не веруваме ние дека ќе се напред промена, но сепак и овие пробни балони, овие недела, измината недела, многу пробни балони се направи, многу не загрижува и ни дава револт и нервоза и верувајте ни, смачено ни е веќе да излегуваат предавници, смачено ни од предавници, сега уште не, да прогласуваат. Значи, јас мислам дека многу кулни работат против Македонија. Ако треба активен извештај да се добие, некој соседите ќе потплати некоја група, дали биле етничките заедници или другите, да направат намери по Македонија да добие негативен извештај. Значи тоа се случува. Исто така, јас не верувам дека Груевски кога би седнал со Црвенковски, дека баш што мисли би му кажал. И обратно. Тука нема збор, мислам, наивен човек, само треба да верува дека ти искрено ќе си кажеш што мисли. Ен не дај предал, Груев стринал со главата и точно тоа некој го искористил за ваква или таква пропаганда, односно за пробни балони. Постојано има пробни балони.
Но јас мислам дека, еве ова може би на штета ќе го кажам на политиката која ја водат нашите, бидејќи сепак дипломатијата секога се води во наракници, но ја не сум политичар, не сум дипломат и кажам што мислам. Мислам дека Груевски воопшто нема намера да го смени името и ова може би ќе биде лоша реакција, но тоа е моја мислење, мој личен став, кој си го кажувам овде, немам јас некои контакти, не знам какви со политиката. Но тие пробни балони ги има. Различни сценарија се прават околу Македонија, но едно кажувам, доколку македонците се единствени да истраат додека имаме ние национален консензус на прашањето на името, мислам дека никогаш ниту една влада, ниту еден политичар нема да го сменат името. Значи е во постигнувањето на националниот консензус. Во почетокот многу од луѓето наивно веруваат што малку ќе дојде дадат добавка на името, ќе не сменат и ќе влеземе во Европа и се ќе биде во ред. Сега мислам се повеќе од македонскиот народ и тоа ме радува, значи сваќа дека влезот во Европската унија не треба да биде условен со промена на името. Доколку Европа има демократски принципи, тогаш ќе каже, извините, ние ве примаме вакви какви што се свие со вашето име. Но Европа, бидејќи не сака да не прими, бидејќи сметаше овие 20 години, не држеше како блокирани, сметаше дека ние ќе пропаднеме, затоа не оценува со промената во името. И јас мислам дека конечно, кога би бил Питер, би се отказало од влез во Европската унија. Бидејќи таа Европска унија ги изгуби изворните принципи врз кои се формираше, а тоа е почитувањето на човековите права. А најголемо газење на човековите права е да признаат како македонец. Тоа е, се случува во Грција, се случува во Бугарија. Значи Европа прифати држави во својата заедница кои и кршат елементарните демократски права врз кои би формирана таа асоциација. Ако продолжи така, мисла дека таа асоциација ќе пропадне. А за таква асоциација, нашата држава да го промени името, да си го изгубим народ идентитетот, мислам дека ниту еден здрав и паметен политичар тоа не би го дозволил. Тоа е моето мислење. Да.